како работат новинарите за време на коронавирус. Новинарството и онака е стресна професија и пред ковид, и вообичаено, у принцип е стресна и тешка професија. Ковидот само тоа го зголеми многу пати повеќе. Како пример за тоа е едно истражување што ССНМ го правеше во јуни, значи неколку месеци по почетокот на кризата, според кое 62% од новинарите рекле дека кризата ментално им влијае на нивното ментално здравје, а 48% рекле дека им е потребна психолошка помош. Кога на тоа ќе се надодаде и несигурната социоекономска состојба на новинарите, пониските плати, несигурноста на работното место, особено сега поради економската криза, може да заклучиме дека во овој момент тие работат во многу тешки услови. Забелешки кои што ги добиваме од новинарите постојано се и дека во овој период на COVID-19 имаат големи потешкоти и со транспарентноста на институциите за разлика од пора.